Tačno ke ja sakam, postaja svoja, Skoplje kaže mi. Здраво живо, во живо, еве сме повторно дома во вашето и наше ново издание на Скопје ми е дома, како студиско издание на циклусот емисии за запознавање со нашето Скопје, Азбука на Скопје, на Вистинска телевизија. Темата за која што ќе разговараме денес, така спонтано, што би рекол народот, си ја донесе денот. Некои би рекле дека ќе разговараме можеби на верска тема и стрикно верска тема, иако верата била обележје нели кое што во секојдневието го сочувало па дури идентитетот и самобитноста на нашиот народ низ вековите. Меѓутоа, денешниот празник, Светото Вознесение Христово, или кај народот популарно наречено Спасов ден, на некој начин ја донесе денешната тема. Затоа што, разговарајќи, а и низ искуство, правејќи ги претходните емисии, разговарајќи со поупатени од мене, не само во црквата, туку и во она што значи третирање на културното и историското наследство на ова поднебје, заклучивме дека покрај изобилството, еднаш еден мудар човек, ќе направам дигресија, ми рече дека забораваме дека во времето на процутот, нели, на христијанството, таму некаде во средниот век, кој за жал некои хроничари, историчари го нарекуваат во наводници, јас ќе речам темен век, во овој скопски регион обстојувале многу активни манастири, што жаргонски, нели, во тоа време современиците овој крај го нарекувале дури и втора Света Гора. Присуството на култот на денешниот празник, односно чествувањето, почитувањето, празнувањето и градењето на цркви посветени на Свети Спас, беше поводот и причината да ја направиме оваа тема. Како што кажав на почетокот, самиот ден денешен си ја донесе тема и си ја донесе темата и тоа посебно не радува. Да не должа многу, на почетокот почнуваме, нели, според веќе вам добро познатиот формат со вовед, а потоа со мојот компетентен соговорник ќе проговориме не само за значењето на празникот, за обичаите, за суеверијата, меѓутоа и за значењето на вредносните системи кои што секој религиозен систем во себе ги содржи, за правилното развивање на општеството и чувањето и негувањето на вредностите кои сите нас заедно, независно на која верска заедница припаѓаме, ќе не направат подобри луѓе, поентузијастички расположени да живеат заедно и да се запознаат едни со други. Бидејќи довербата почнува со запознавањето или, како што би рекле во православната вера, познавањето. Продолжуваме по кусиот вовед. Вознесение Христово, Ден на Спасителот или народски Спасов ден. Христијански подвижен празник, кој се слави 40 дена по Великден. Во Новиот Завет од Светото Писмо, поточно во Светото Евангелие според Марко, опишано е и Вознесението Христово. А по разговорот со нив, Господ се вознесе на небо и седна од десната страна на Бога. Тие пак отидоа и проповедаа насекаде. И Господ го окрепуваше словото нивно со чудеса, што се јавува. Амин. Така Исус се вознесол на небото, а неговите ученици се вратиле во Ерусалим, каде што го прославувале и богословувале по храмовите. Празникот Спасов ден секогаш се слави 40 дена по Великден. Датумот го менува, како и Великден, но денот не. Секогаш се празнува во четврток. На 8 јуни 2024 година неговото блаженство, архиепископот Охридски и Македонски, господин Стефан чиноначалствуваше на осветувањето на новоизградениот храм посветен на Вознесението Христово во село Долно Соње, Скопско. Познато е дека на истово место
постоеше и стоимен храм, но како што вели премудриот Соломон, се има свое време и секоја работа под небото има свое време, време кога се урива и време кога се гради. Инаку, храмовите ги градиме за во нив да се осветува и возобновува нашиот внатрешен храм, нашата христијанска душа, та да станеме и останеме она за што сме создадени, да бидеме храм Божји и живеалиште на светиот. Нашиот боголюбив народ во сета своја христијанска историја бил и останал народ кој што градел и гради храмови и себе си се вградува во нив. Нашите предци и кога ништо немале за себе, за подигнување на храмови и за нивното украсување и одржување имале. Впрочем, околу храмовите всушност најчесто настанувале нашите села и градови. Колку и да им бил тежок животот, тие во Божјите домови секогаш имале и наоѓале надеж. Нашите предци и го обликувале нашиот национален идентитет токму на светите литургии и богослужби, молејќи му се на Господа за благочестивиот, христолюбив и православен народ наш. На архиепископот му сослужува неговото високо преосвештенство, митрополитот Брегалнички господин Иларион, како и епископите Делјадровско-Илинденски господин Јоаким и Стобиски господин Јаков. Починот на осветување беше отслужена божествена архиерејска литургија во присуство на многуброен верен народ. Естелска слава, значи јас како можам да речем по возрастите дека сме го затекле тоа од постарите, сме го наследили. Се надевам дека тоа ќе остане за навек. По литургијата, архиепископот му додели Свети Климентов орден од прв ред на ктиторот на храмот, господинот Перо Велковски, како и одличи архиепископ Доситеј на градоначалникот на општина Сопиште, Стефче Трпковски, за особените залагања и поддршката во изградбата на храмот. Се враќаме во студиото, го видовме воведот, поводот е денешниот голем христијански празник, Вознесение Христово. Направивме еден мал, што би рекле ние, медиумски, полулаички обид да ве запознаеме со празникот, а она што пред малку го видовме беше еден убав настан. Поздрав до жителите на Долно Соње и на општина Сопиште, кои што со особена почит, да не речам секоја куќа таму, го слави празникот Вознесение Христово, односно за Спасовден чекаат гости. Така што ќе им ја честитаме славата и видовме во воведот дека тоа е само еден од храмовите кој што, ете, во овој случај беше возобновен или да не речам одново изграден на местото каде што можеби и докрај допрва треба да се истражува, меѓутоа постојат сознанија дека низ историјата наназад постојат разни историски слоеви каде што Вознесението Христово се чествувало на тие простори. По патот до Долно Соње можете да видите патокази и стрелки кои што водат некаде повисоко кон планината и кои што повторно упатуваат на некакви манастири, цркви, црквички параклиси посветени на Вознесението Христово. Така што во ова издание на Скопје ми е дома разговараме за празникот, за тоа колку се познаваме себе си, за тоа колку самите православни христијани ја почитуваат, знаат својата вистинска вера, бидејќи според некои статистички истражувања, во кои што нема да влегуваме во разговорот, меѓутоа ќе ги користиме како аргумент, најголемиот дел од верниците, од сите конфесиите, така да ги кажам, на овие простори, припаѓаат на така наречената група традиционалисти, односно луѓе кои што се крстени, се венчаваат, се погребуваат во црква, посетуваат цркви за големите празници, меѓутоа не се нешто повеќе или подлабоко запознаени со другите вистини за својата вера. И да не должам многу, бидејќи во овој случај на вистина не треба да ме караат од режија, туку сам ќе почнам да си удирам шамари, затоа што имаме компетентен човек, нели, кој што ќе ни ги објасни сите овие моменти, отец Антонио Апостолски од Соборниот храм Свети Климент Охридски во Битола. Ние често и се гледаме таму, добре дојдовте отец во нашата програма. Христос се вознесе, се вели така, нели? Да, секако. Се вели така со поздравот и нели често пати велат дека тој великденскиот поздрав Христос воскресе
всушност се практикува до Вознесението. Токму така. И ќе проговориме малку за тоа. Ние направивме, реков на почеток, еден лаички мал вовед во тоа што значи празникот и зошто се празнува. Во смисла на тоа чисто прагматично. Значи дека се работи за делот подвижните и дека е врзан за Воскресението, односно за Великден, и во зависност од тоа кога се паѓа Великден тековната година, зависи и денот. Што е Вознесението? Ете се да не делуваме така строго едукативно или да не ни забележи некој пропагандно, меѓутоа мораме да почнеме токму од буквата А. А буквата вели аз, буки веди и така натаму. Така. Значи, што е Вознесението, зошто е толку важен, бидејќи нели честопати слушаме дека се работи за голем празник. Токму така, тоа е голем празник, еден од поголемите господови празници. Кога зборуваме за Вознесението Христово или Господово, ние имаме податоци во Светото Писмо, уште почнувајќи од Стариот Завет во пророштвата на тогашните пророци, па се до Новиот Завет кај евангелистите, како што е например евангелистот Лука, делата апостолски и така натаму, каде што се опишува овој настан, а кога светите отци го толкуваат Вознесението Христово, велат дека ова е настан со кој што се завршува Божјиот домострој за спасението на човечкиот род. А зошто е тоа така? Бидејќи ако не се родеше Христос, ако не се случеше благовештението, ако не беше неговото воскресение и така натаму, немаше да дојде ни до Вознесението или до овој настан кога Христос се издигнува на небесата и седнува одесно на Отца, немаше да се случи ништо од тој Божји домострој за спасението на човекот. Господ Бог или второто лице од Света Троица, Синот, зеде човечко тело, се воплоти од Света Дева Марија, дојде на земјата како богочовек за да го спаси човечкиот род. Тој се роди тука, живееше, проповедаше, пострада и на крајот се вознесе на небото со цел да ја покаже својата божествена природа. Господ Исус Христос, знаеме дека според црковното предание и според Светото Писмо, по неговото воскресение 40 дена во тој период, нели, им се јавувал на своите ученици. Во неколку наврати им се јавувал, јадел со нив, им проповедал, правел чуда, ги поучувал, им кажувал што понатаму ќе се случува, им давал насоки како тие понатаму да проложат, за на крај пред да се вознесе да ги благослови и да им каже дека ќе им го испрати утешителот, односно Светиот Дух кој што ќе дојде, знаеме нели 10 дена по неговото славно вознесение. И со овој настан, всушност Господ Исус Христос ја завршува на некој начин мисијата овде на земјата, со неговото вознесение на небесата, тој веќе завршува со сите настани кои што му биле предвидени, нели, од неговата проповед, од неговата мисија и така натаму, и се вознесува на небесата пред очите на учениците и им заповеда да останат во градот Ерусалим, се додека не дојде утешителот со кој што всушност тие ќе добијат благодат, ќе се на некој начин ќе се осветат или ќе бидат облагодатени од Светиот Дух, па потоа ќе почнат со својата проповед на секаде низ светот и така натаму. И токму поради тоа, кога го толкуваат светите отци овој настан, велат дека има огромно значење, токму поради тоа што се завршува целиот тој циклус на Божјиот домострој за спасението на човечкиот род. Јас направив отец една, ајде да речем, моја проценка некаква, искуствена, опитна, барем што се однесува до анегдотални искуства со мои соговорници и во емисијата и надвор од неа, дека прославата, односно чествувањето на Спасовден или Вознесението Христово во Скопскиот регион е прилично често. Сега тоа не значи дека на други места во Македонија нема цркви посветени на Вознесението, меѓутоа дали држи вода оваа теза вака извадена од ракав лаички од моја страна, дека скопјани, особено некогашните жители, нели, бидејќи некои од тие цркви допираат до средновековието кое што го споменав, ќе видиме прилози и ќе споменеме некои од тие важни храмови. Зошто е тоа така, не знам, или дали држи вода тезата дека е тоа така? Да, токму така се согласувам и држи вода тезата, затоа што навистина кога ќе погледнеме во колку наши краишта, не само на Скопското подрачје, туку и во околината на Скопје, има храмови, цркви, манастири кои што се граделе низ вековите. Кога ќе земеме да го погледнеме историјатот на самиот празник на Спасовден или Христово вознесение, тој се чествува уште од првите векови на христијанството, а така по детално да речеме опишано уште од 4-тиот век, па почна да го празнуваат се повеќе и повеќе верниците, па се до денес, а знаеме дека во Скопје и Скопската околина од секогаш се граделе храмови, уште од 3-4 век, нели, има некои скопини кои што кажуваат во Скупи и други места. И допрва се откриваат. Да, допрва се откриваат, кои што, нели, укажуваат на тоа дека имало храмови и слично, и свесни сме дека и во средновековието, па и до ден денес се граделе од секогаш храмови, а гледаме дека
се возобновуваат и до ден денес храмови како што го прикажаа во прилогот пред малку нели во Долно Сонје на веќе постоечки темели, значи некојаш таму имало постар храм од средновековието и така натаму, а сведоштво за тоа е и храмот што е во центарот на Скопје испод Калето, нели Свети Спас манастирот, каде што навистина се вели дека од 16-тиот век датира, па потоа е возобновена повторно во 19 век таа црква и така натаму. Значи тоа ни е сведоштво дека навистина култот на овој празник бил широк распространет во овие краишта уште од дамнешни времиња и навистина нашите предци веројатно го славеле овој празник и тоа останало како сведоштво и како традиција до ден денес. Еве гледаме во колку наши места имаме храмови. Сега ако земеме да ги набројуваме според она што сме го читале по интернет, но и ако сме оделе нели по скопските околи, почнувајќи од центар, нели Свети Спас манастирот, па понатаму Маџари црквата Свети Спас, во Драчево Свети Спас, потоа во селото Раштак, па во селото Летевци, Мршевци, Визбегово, Бунарџик, уште каде нема нели црква посветена на Свети Спас или на Вознесението Христово, и тоа говори јасно дека навистина има овој празник голема традиција или широк култ и нашите сограѓани или пак дури нашите предци од секогаш го славеле и до денес го слават, и тоа е добар знак дека овој празник навистина е чествуван од страна на христијаните. Кога сме веќе кај набројувањето на храмовите и црквите, го спомнавте Раштак, само да им кажем на гледачите дека додека ние разговараме овде на нашата позадина на овој монитор гледаме фотографии, пресни, попресни не може да бидат, свежи од денеска, од чествувањето на Вознесението Христово од страна на неговото блаженство архиепископот Охридски и Македонски господин Стефан. Се работи за црквата во село Раштак. Токму така, да. На почетокот реков дека добар дел од, поставив уште една теза да речам, дека добар дел од нас, припадници на сите конфесии, на некој начин во денешно време сите топтан, најде да не речам, или поголемиот дел, припаѓаме на онаа група на традиционалисти, кои што ја практикуваат верата, од и така останало, од и така требало, од и да речем повеќе ритуално во некои важни и значајни моменти во животот, или повеќе, ајде да не бидам прегруп, да не кажем некој погрешен збор, меѓутоа сето тоа повеќе, особено во тие важните моменти во животот е на некоја ритуална театрална основа, отколку на суштинска нели познавање на тоа. Вие сте свештеник, тоа значи еден куп задолженија, да речеме, одговорности кои што ги имате, и во таа смисла искуствено комуницирате со нашите сограѓани, со верниците, па и со овие традиционалистите. Кој е вашиот впечаток од вашето досегашно искуство, вашето обкружување, меѓутоа и низ службата која што ја изведувате, колку ние како православни христијани, да не речам сега само македонци, бидејќи имаме православни нели од другите народи во нашата држава, колку си ја знаеме или колку живо и активно ја практикуваме верата? Тоа што го спомнавте на почетокот, навистина држи вода таа ваша теза до некаде, затоа што навистина веројатно е поголем процентот на традиционални верници отколку на вистински верници. Нели не сакаме ние тука никого да навредиме, меѓутоа станува збор за некое укажување нели на конверниците дека треба повеќе да се запознаат со својата вера, со својата религија, начинот на кој што треба да ја практикуваат верата во секојдневниот живот и така натаму, затоа што верата е жива преку делата, преку нашите постапки, преку она што го практикуваме во животот. Не е само нешто да прочитаме или да појдеме на некој поголем празник во црква и сме завршиле се во животот. Меѓутоа има еден интересен момент што јас го забележав последниот Великден, нели неодамна, а тоа е дека беше доста зголемен бројот на верници кои што постеа. Ние веројатно затоа што во соборниот храм се наоѓаме во центарот на Скопје, па доста верници голем број доаѓаат кај нас и го забележуваме тоа, меѓутоа и кога комунициравме со други колеги наши свештеници од другите околни храмови, исто така велеа дека е зголемен бројот на луѓе што постеле и луѓе што се причестувале на самиот празник Великден, и тоа навистина не израдува сите во црквата, затоа што гледаме дека веројатно последниве години се изменуваат работите во позитивна насока. Ако до пред некое време беше тоа сведено повеќе на традиција, сега гледаме дека навлегуваат луѓето веројатно повеќе и повеќе во суштината на верата, па така повеќето постеа, доаѓаа, се причестува, се исповеда, имавме многу што се исповеда по храмовите, и тоа е добар знак веројатно дека еве кај помладите
има некоја, да речеме, можеби ги пробудило нешто да веруваат повеќе, па да ја практикуваат верата повеќе и со дела. Така што тоа е еден добар показател дека веројатно одиме во добра насека, се надевам. Социолозите велат, кога правеле анализи, па дури и политиколозите, нели, дека всушност прагматично гледано како, ајде да кажеме, како наука, како гранка, како сегмент од општеството, иако тоа секако не е црквата и верата, на некој начин верата, освен што во себе содржи вредностни филозофски системи, јасни правила како столбови, нели, врз кои што почива секој таков религиски систем, самата вера представува на некој начин идеологија. Така е. Предпоставувам, бидејќи присутни се такви анализи, сега од една страна сме сведоци на техничко-технолошки развој кој што е вртоглаво брз, од друга страна дека зборувавте за желбата да се пости, прво што ми падна на памет беше па дури и модата и трендовите на тие вегани, вегетаријанци, не знам како, затоа што едно време, се сеќавам, беше многу тешко да се најде постна храна, а сега постната храна е достапна дури и во ресторани, што е прашање колку е постење, меѓутоа ја има на секој чекор, токму благодарение на таа мода и на тој тренд на веганството. Меѓутоа, на втора рака ми падна на памет искуството кое што сите го имавме со ковидот. Многу аналитичари во денешно време, планирајќи технолошки развој, економски развој на светот, па дури и некакви геополитички трендови кои допрва ќе се случуваат, го сметаат ковидот или таа пандемија, како што ја нарекуваа, за некаква пресвртна точка во менувањето на колективната свест на човештвото и менувањето на одредени навики и перцепција за светот околу себе. Сметате ли дека ковидот значително придонесе, да речеме, освен таа жет или недостиг на вистинска идеологија, која што е природно чувство некакво кај младите луѓе особено, кои што бараат, нели, и се природно жедни, јас би рекол на некој начин, за да се напијат од знаења и од вистина. Дали ковидот со се сите нишани кои што ги донесе со себе, страв, неизвестност, сеќавање на смртта, што, нели, според учењето на светите отци е многу корисна работа и не само според православните. Смета ли дека тоа беше на некој начин пресврт, бидејќи вие емпириски и опитно сте меѓу народот и со народот и веројатно заедно со нив сето тоа го преживувавте? Да, се согласувам со вас, можно е ковидот да имаше влијание. Имал и позитивно и негативно влијание, тоа е факт. Меѓутоа, и да е така, јас според нас, нели, според луѓето што сме во црквата, ние секогаш велиме се е по Божја промисла и според нашето христијанско учење веруваме дека е така и се случува по Божјо допуштање. Дали е тоа нешто полошо или подобро што се случува низ светот, се е по некоја Божја промисла, ништо не е случајно, па така веројатно дошол и ковидот, така дошли и многу други работи низ историјата. Па ете, ако веќе народот успел да извлече некоја поука од тој ковид и од сите тие, нели, кризи што ги имавме досега, дај Боже да е на добро и дај Боже тоа да ги насочува луѓето кон позитивни насоки. Еве, на пример, и она со храната што го спомнавте, нели, со веганите, со рестораните, достапноста на посната храна, модата, ако е тоа некоја мода и така натаму. Дури и да е така, човекот кога ќе влезе во тоа, дури и да е по некои побуди од мода или не знам што, или некој друг постел, па ајде јас да пробам, кога ќе влезе во храмот и кога ќе се причести со телото и крвта Христови, кога ќе ја почувствува таа атмосфера духовна, кога ќе ја добие таа благодат од нашиот Бог, тогаш верувам дека ќе се случи некој пресврт во неговиот живот. Така што дури и да е со некои такви побуди, може резултатот да биде многу позитивен. Така што ете, сите тие работи што се случувале последниве неколку години, верувам дека се со Божја промисла и по негово допуштање и ако оди работата на подобро, тогаш дај Боже да е така и дај Боже повеќе луѓе да се обратат кон црквата и да си одат по патот на верата и по Божите заповеди. И во вистинско време, што би рекло, нели, по Божја промисла, и се е во вистинско време, се е на време, што би рекле ние. Нормално. Во секој случај, јас овде ќе предложам да направиме куса пауза. Ја споменавме црквата Свети Спас, имаме таква содржина која што се емитува низ нашите програми.
А потоа ќе видиме една содржина која што можеби малку и ќе не заинтригира, се работи за фолклорот, за традицијата. Јас цело време ја споменувам традиционализмот како причина или поттик за практикување на верата, меѓутоа често пати сме знаеле да бидеме сведоци кога таа народна традиција и верата ќе се судрат. Докаде е компромисот и докаде се поклопуваат и докаде се поддржуваат една со друга, ќе се вратиме по кусата пауза. Црквата Свети Спас. Црквата Свети Спас се наоѓа источно од тврдината Калеј и оградена со висока камена ограда. Таа е споменик на културата заштитен со закон, а во неизе се врши богослужба и верски обреди само за незиниот патронен празник Спасовден. Се смета за најстара од сите цркви во Скопје. Засега не постојат изворни податоци за тоа кога е изградена црквата и каде точно се наоѓала. Се смета дека сегашната зграда била подигната кон крајот на 16-тиот или почетокот на 17-тиот век. По пожарот во 18-тиот век долго време се наоѓала во урнатини. Била обновена во 1820-тата. Од францускиот патописец Ами Буе се дознава за црковните борби во градот Скопје, кои се одвивале околу црквата Свети Спас, во врска со двојазичното богослужење. Градбата е ниска како сите сакрални објекти од тој период на ова подрачје, што е резултат на тогашните забрани од турската власт. Црквата Свети Спас по својот надворешен изглед е неугледна градба, односно по ништо не се разликува од градбите што ја обкружуваат. Таа е вкопана во земја и во неа се влегувани 7 скалила однадвор и 4 внатре во црквата. Во основа е трибродна базилика, средниот брод е засводен, а страничните се рамни. Апсидата е на источната страна, а на западната страна е подигната галерија за жени. Планот на црквата е неправилен, односно ширината не е во сооднос со должината на градбата. Монументалниот дрвен иконостас е второ дело на така наречениот копаничар од мијачкиот род Петре Филиповски од селото Гари. Го изработил со брат му Марко и со Макарije Фрчковски. Покрај иконостасот кој бил завршен во 1824-та, тие ги изработили и владичкиот престол, проповедалницата, проскинитерот и двете певници. Во 1867-та за црквата помали икони изработил најпознатиот македонски зограф од 19-тиот век Дичо Крстев, а Петре Новев Пачаровски од неговата тајфа ги изработил двете престолни икони и едната поставена на јужната страна. Во дворот на црквата доминира камен саркофаг со посмртните остатоци на македонскиот револуционер Гоце Делчев. Дали знаете дека во 1944 година Македонија за малку ќе го загубела иконостасот што се наоѓа во црквата Свети Спас Скопје, направен од тајфата на Петре Филиповски Гарката. Тогаш се расчуло дека бугарите планираат да им го дадат иконостасот на германците како подарок. Тој веќе бил спакуван и стоел пред црквата, кога копаничарот Нестор Алексиев Мирчевски стигнал и веднаш им се обратил на германски јазик. Иконостасот кој вие сакате да го земете, го направиле моите предци. Вам, како на една голема сила и културна земја, не ви приличи да го земете. Ова е безценето, работено е 12 години, а вие сакате да ни го земете. Тој уште им кажал дека во 1938 година добил награда за својата резба на светската изложба во Берлин и бил примен од нивниот градоначалник. Потоа иконостасот бил вратен и засолнет во Народна банка. По војната, Нестор Алексиев Мирчевски го монтираше повторно на местото каде се наоѓа и ден денес. На Спасовден, за последен пат во тековната година, се вапцуваат црвени великденски јајца, а бојата од котлињата или тенџерињата, во кои изминатите 40 дена се вапцувале великденските јајца, се истура во чиста вода
во селската река. Котлето или котлињата се измиваат и се оставаат на сигурно место до идната година на Вели четврток. Во препладневните часови на Спасовден се оди на празничен излет во местноста каде што сега е изграден мощен и убав црковен храм Свети Спас. Се носат црвени великденски јајца, нешто за пиење и јадење, се посетуваат лековитите изворчиња и чешмичиња, при што во водата за здравје се фрлат метални паречки. Овде се кршат и јадат последните црвени великденски јајца. Поубаво, поминатиот предпладневен излет на враќање за дома, се кинат билки и се кршат гранчиња со штотуку формирани оревчиња. Потоа се оди на пладневна литургија во селската црква, каде што пред иконостасот се оставаат ореовите гранчиња, символично означувајќи го формирањето на плодовите народните дрвја. Вечерта се оди на ракија во куќите во кои има крстено име Спасе. Вака се празнува во Битуше. Се враќаме во студиото, Скопје ми е дома, празнично, спасовденско издание на емисијата. Разговараме за Вознесението Христово, празнувањето на овој празник, негувањето на култот на Спасовден во Скопскиот регион. Видовме еден дел и за народните обичаи поврзани со тоа. Со отец Антони Апостолски на сред разговор сме за тоа колку самите си ја знаеме својата вера. Често пати ние, кога се работи за македонците, знаеме да зборуваме дека така самокритички, да речем, помалку дури и такви песни имаме, дека другите знаат, сам не се знаеш и така натаму, дека многу малку знаеме за себе, а работејќи нели на некои содржини и преку оваа вистинска телевизија и работејќи оваа емисија, сватив дека и многумина скопјани, и тоа дел од нив и стари скопјани, со традиција, да речем, овде, не знаат за многу нешта кои што ги има како, не знам, знаменитост, вредност, пред носот, во непосредна близина и така натаму. Видовме една содржина која се однесува на нашиот фолклор, нешто за кое што ни вие ни јас не сме компетентни, меѓутоа секако кога тој фолклор е поврзан со практикувањето на верата во одредени краишта, и тоа како вашето мислење или мислењето на црквата во овој случај е важно, затоа често пати знаеме да кажеме дека по едни пати доаѓа и до судир меѓу тоа што народот сака или по традиција или а да бидеме искрени, нашиот народ дури и често пати знае да забега па и да се измислува традиции, па нешто што настанало пред 40, 50 или не знам колку години да го смета за традиција. Праваме на дигресија, простите, секогаш за 1 мај се шегувам дека тоа од завчера е, ама тоа така било традиционално, посебно тие излетите и скарите, најчесто на сред великденски пости, и си се повикуваат на тоа дека тоа било наша традиција. Или, ете, уште една дигресија, ќе се вратам на Битола, Широксокак и кафето на Широксокак. Сега денес дека да прашате некој битолчанец, ќе ви каже, очи ќе ви извади, ќе рече тоа е традиција битолска. На Широксокак никогаш не се пиело кафе. Се пиело на Дембачаршија, на Томбе кафе, на Широксокак имало друг тип продавници, не многу одамна, пред 40 на 50 на години, имало книжарници наместо кафулиња и така натаму, така да и тоа не е нешто поврзано со традиција, меѓутоа народот се измислува. Во случајот на црквата, традиција на латински или предание, нели веројатно тој преводот соодветен кај нас, или преданието на светите отци, не на народот, и тоа како е важно. Меѓутоа народот бил тој што го сочувал, што го пренесувал, и сега по едни пати го изобличувал. Веројатно под влијание на локални околности, на проблемите што ги имале, а често пати и на некои стари вредности од паганскиот период, да речам, или предхристијанско време, кои што останале како практика. Ајде малку околу тоа. Традицијата на нашиот народ и традицијата во црквата, бидејќи се две различни нешта. Да, токму така. Кога станува збор за традицијата или за обичајот или преданието, како и да го наречеме, знаеме дека имаме народни обичаи, народни преданија, но имаме и црковни обичаи. Јас често пати го спомнувам ова, поврзано е со црковното право, има еден момент каде што се вели
доколку народниот обичај не му пречи на црковното учење, може да фигурира или да постои како таков. Доколку почне да пречи, тогаш треба да се укине или да се отргне од црквата. Меѓутоа, низ историјата знаеме дека овде на Балканот, па и нели пошироко, секогаш имало преселба на народи, имало многу превирања, војни и ред други настани кои што навистина влијаеле веројатно на многу моменти од животот на луѓето, па така и на верата и на традициите кај народот и слично. И токму поради тоа нашиот народ, бидејќи честопати бил угнетуван, веројатно прифаќали обичаи кои што не се баш христијански, не се баш православни, не се во духот на нашата вера. И честопати знаеме дека кога ќе зборуваме во комуникација со верниците и ќе му кажеме ние свештениците дека тоа и тоа не е баш соодветно да се практикува, тоа е паганско или тоа не е наше учење, тие велат, ама така останало од старите и ние си го практикуваме и слично, тоа е изговорот. Меѓутоа, не даваат соодветно објаснување или сведоштво во некои црковни книги од каде тоа го нашли и зошто е тоа така. Кога станува збор за црковното учење, ние секогаш имаме сведоштво. Можеме да укажеме, еве во Светото писмо стои така, или еве овој свет отец тоа го напишал, или овие толкувачи на каноните тоа го протолкувале, го напишале и така натаму. Но кога станува збор за овие народни обичаи или некогаш преминуваат дури во суеверија, немаат баш соодветни аргументи со што го подкрепуваат тоа и зошто го практикуваат. Меѓутоа, ете, секогаш ние апелираме кога е нешто погрешно да не се прави, да не се практикува, но доколку не пречи нели на верата, тогаш нека си го практикуваат. Традициите секогаш биле испреплетени, затоа што веројатно народот уште од давнешни времиња си наоѓал начин како посвечено да си го прослави празникот, кога ќе доаѓале некои поголеми христијански празници, веројатно во секое село, во секој град си измислувале некои своји обичаи кои што ги поврзувале луѓето со тој празник. Се извинувам што ја прекинувам, по еден пат е дури фасцинантно како до детал се тие, не знам, ритуали смислени, онака баш орнаментирано смислени. Тоа требало некој да го мисли, да го се дума. посветувале веројатно на тоа. Па видете, во тие, јас така сум си размислувал некогаш, веројатно тоа им било како еден вид на занимација, опуштање, активност. Веројатно луѓето немале како сега телевизија, компјутери, интернет, па да дели да се занимаваат со тоа, туку се занимавале со некои други работи што ги исполнувале во животот, некое хоби или не знам што, бидејќи биле, да речеме, постојано со работа, со некои други физички обврски и така работи и активности, па ете, тука можеби се наоѓале некој вид на релаксација, па се измислувале некои обичаи своји или некои ритуали, но сепак, пак велам, ние во црквата апелираме, ако тоа е погрешно, да не се практикува, доколку не е причина верата, нека си го практикуваат луѓето и слично. Меѓутоа, интересно е, во една толку мала земја како Македонија, скоро во секое село, ако прошетаме, или во секој град, баш кадет, да. Секој си има некој свој обичај за тој празник, како тоа дошло, од каде дошло. Навистина е интересно да се истражуваат тие работи. Нели нашите стари писатели на времето заведувале нешто во своите сведоштва, пишувале во книгите, нешто може да се најде да се прочита, меѓутоа има многу работи што се загубени за жал, па не знаеме од каде доаѓаат, од кога датираат, но сепак интересни се тие обичаи и традиции, но сепак ние апелираме секогаш да биде во согласност со верата и со верското учење. Или што би рекле, сега ми падна на памет, како беше, амкањето е во ред се до моментот на гатање, така некако беше. Така. Ми падна на памет кога рековте нема телевизија, па мора да занимаваат и претпоставам дека со самиот чин на амкање, на јајца врзани на конец, нели, за време на проштените поклади пред почетокот на Великденскиот пост, тоа е на некој начин игра во која што учествува целото пошироко семејство, со се баби, дедовци, внуци, правнуци и така натаму. Сега онај делот претпоставувам дека е според со конецот што се пали и влегува веќе во гатање. Тоа ми беше муабетот, до кај е границата. Сепак верувам дека нашиот народ тоа го прави така наивно, невино. Да. Така било и порано, верувам. Кога ги измислувале тие работи, сигурно не биле побудени од некои пагански верувања, предпоставувам, да прават магии, не сакале да ја погазат верата или не знам што, туку едноставно не биле толку добро упатени или не знаеле што прават или не знам, тоа е можеби од неедуцираност и така натаму, но во секој случај јас секогаш велам да се гледа на суштината на верувањето.
Значи да го запазиме она што е суштински важно за самиот празник или за учењето на црквата. Ако нешто се направи нели паралелно со тоа, а не е со некаква зла намера, тогаш мислам дека не пречи воопшто. А ние често пати сакаме да полемизираме и да сме во право, тоа е веројатно во човечката природа, која што Господ веројатно малце повеќе дал кај овој народ, малку од тој и наетот јас да сум во право, не си ти. И убаво споменавте, секое село, секој крај, и са моето е точно, твоето не е, па се вака така и на крајот нема да се разберат, може и со тепачки да завршат тие натегнувања. Освен овие, ајде да ги кажеме така, симпатични натегања, кои што се знаат некогаш да преминат и во сериозни кавги и дебати, оти сите сме експерти како во секоја област, па и за вера и за црква. Тоа нешто во последно време како да е во тренд со појавата на социјалните медиуми, па сведоци сме на жестоки дебати меѓу различни познавачи на верата. Друго беше моабетот. Реков, не се знаеме сами. На почетокот реков дека и самиот чин на познавање, или самиот момент на познавање, исто како значењето на седнувањето од десно, познавањето или познанието има суштинска врска во самото значење на зборот. Меѓутоа, колку ние сами се познаваме и те дебатираме, живееме во една средина која што е нели етнички мешана и верски мешана и така натаму. И често пати, а и во глобални рамки, сме биле сведоци низ историјата и во денешно време дека токму верата се злоупотребува или се прави причина за конфликти, војни и така натаму на луѓе кои што сакаат да манипулираат. Дури одредени меѓународни организации кои што се занимаваат со безбедност, да речеме така глобална или европска и стабилност, во последно време, освен тоа, за медиумска писменост, за, не знам, справување со лажни вести, кои што ги ставаат исто така во доменот на безбедноста и стабилноста, бидејќи една лажна вест може и војна да предизвика, или што викав едно време, погрешен превод може да предизвика војна, меѓутоа и познавањето на сопствената вера и на другите конфесии влегува во тоа, во доменот во последно време на безбедност и стабилност глобална на некој начин. На сопствената вера во смисла на тоа дека луѓето ако добро ја знаат својата вистинска вера, сега да не испани дека делиме на вакви или такви, така и муслиманите на пример, оние што добро ја знаат својата вера не се многу подложни на манипулации од некои ветришта од страна во политички цели, злоупотреба и така натаму. Истото би важело и за православни, значи нема за секој верник. Така. Во таа смисла колку се знаеме. Да не изгледа сега дека нешто промовираме од она што е во тренд во светски рамки, не знам, иако се блажени миротворците, ама моабетот ми е дали се знаеме доволно. Јас ето лично искуство сум имал колеги албанци кои се и сум работел некои документарни филмови во кои што имало прикажано одредени црковни служби, ритуали, така натаму моменти и свети тајни, и кои што тогаш, например, начин на кој што биле прикажани пред 20 и кусур години, биле фасцинирани и вика, јас живеам, например, еден албанец, ќе го споменам без име, од Струга, пред тоа толку години, која го изгледа еден документарец мој, вика, јас вика толку години живеам, јас не го знае, вика. Не сум го видел, дека ова вие го имате во црква, дека ова го правите и така натаму. Доволно ли се знаеме меѓу себе, тоа ми беше моабетот, и дали треба да правиме нешто за да се запознаеме и кој е начинот. И пак ќе речам до каде е границата, бидејќи во тоа запознавање може да има злоупотреба. Да, секако. Буквално во се може да има злоупотреба. Тоа е факт, меѓутоа луѓе кои што си ја знаат доволно својата вера не би застраниле воопшто, барем јас така сметам, оној што стои на добри подлоги или на добри темели не може да се разруши. Па така и нашата вера, ако е доволно спозната добро од нас, и ако си ја практикуваме во животот, и ако го читаме постојано Светото писмо, не може ништо да не расколеба или поколеба. Меѓутоа, ако станува збор за познанието меѓусебно, верувам јас дека живееме веројатно во исто општество, меѓутоа во различни светови. Така е моето гледиште на тие работи, за жал. Тоа не значи дека ние треба сега да се мешаме едни на други или не знам како, меѓутоа убаво е да има еден соживот, еден разговор и така натаму и слично. Има нели низ годиниве обиди од страна на
МПЦ и на ИВЗ за некаква соработка, има некои се случуваат некои средби на студенти, теолози и така натаму од двете религии кои што дебатираат помеѓу себе, разговараат на овие теми и секогаш е тоа нели во духот на пријателството, на соработката и на почитувањето еден со друг, затоа што ниту една религија не вели дека треба другата да ја оспоруваме или дека треба да ја уништуваме или не знам како. Верувам дека оној кој што е добар верник, неговиот Бог не го учи на војна и на убивање, туку на братолюбие. Еве кога зборуваме конкретно па за нашата христијанска православна вера, нема ништо поубаво на светов од тоа, затоа што Христос секогаш проповедал љубов. Значи, она е нешто највозвишеното е љубовта и тој секогаш ширел љубов помеѓу луѓето, добри дела, кога ќе ви удрат по левиот цврте да го десниот образ и така натаму. Значи, не може човек кој што е вистински познавач на верата, добар христијанин, да прави лошо. И поаѓајќи од таа гледна точка, верувам дека не може да се случи, ако е добар верник човекот, да наштети на другиот или пак да направи некакво зло. И токму поради тоа, ако се има некакво меѓусебно почитување, ете и да се согледат и да се научат туѓите работи, како што велите вие, тој албанец го гледал видеото и сватил дека тука има нели интересни моменти, убави, не бил запознат со тоа. Исто и јас верувам дека ние не знаеме многу работи што се случуваат кај нив и така натаму, или пак кај некои други религии, не мора да е тоа исламот. Може да научиме можеби нешто од нив, тие од нас, да споделиме некои искуства, да не се навлегува тука во верувањето, туку едноставно во човечкиот однос, човек со човек. Тезата би беше, што е логична и не е тоа моја теза, дека непознавањето раѓа недоверба, бидејќи тоа што не го знаеме како во темнина, како познанието е светлина, значи човек во темнина се плаши од секаде, во грче еден и така натаму, бидејќи не гледа каде оди, што би се рекло, и на некој начин тоа го раѓа и стравот од непознатото и недовербата, затоа што реално јас ја раскажувам анекдота, ќе ми проста гледачите за дигресијата, тоа што му реков, па и јас се прашувам што, например, некаде во некое мало, кој ќе видам високи огради или високи зидови, и сега зошто се потребни? И веднаш кога минуваш и си велиш, аха, тука за оваа висока ограда нешто се прави против мене или нешто што треба да е скриено или нешто што треба, и тоа е човечката природа која сама упатува на некакви такви моменти кои што потоа некој злонамерен кој би сакал да го злоупотреби, само треба да ги потхрани. Така е. Во случајот на верата наша, тоа се можеби, ајде да кажеме, помислите или силите на поднебесието кои што делуваат и всадуваат, меѓутоа во светот на политиката или прагмата, тоа може да бидат баш луѓе со име и презиме кои што може да всадат такви црвја и да се испотепаме меѓу себе. И резултатот да биде катастрофален. Затоа треба да си подадеме рака едни со други и малку подобро да се запознаеме. Затоа што живееме во исто општество, тоа е факт. И мора да има една таква соработка, а како што рековте вие, секогаш политиката сака да ја злоупотреби верата за некои такви прашања, за да си добијат тие некаков плюс или не знам што, некаква своја цел. Меѓутоа, сепак верувам дека оние што се искрени вистински верници не може да бидат злоупотребени, затоа што ако си ја знае човек својата вера, никогаш не би направил лошо или штета на другиот. Се приближуваме кон крајот, имаме уште еден блок на содржини, ги споменавме таму и тие суеверија во обичаите и така натаму. Имаме еден дел кон крајот, а во завршниот на разговорот јас би сакал така некако како континуитет одиме или кон тоа, забележав дека сега во последното ваше излагање кажавте дека човек кој е верник не може да биде лош, бидејќи, како што се согласивме претходно, сите, ајде да ги речеме, религиозни системи почиваат на одреден вредносен систем, кој што имаат цврсти вредности, од кои што никој нормален не би требало да се плаши, затоа што се помалку или повеќе основни човечки вредности или според печатот на совеста, ајде така да ги кажеме. И јас би сакал да најавам дека во завршниот дел на разговорот ќе се навратиме на тоа во смисла колку ние не мора да е како вера, нека е како етика, нека е како вредностен систем, колку ние како општество сме застраниле, сме го сочувале тоа, дали е тоа задача на црквата или на верските заедници тоа да го прават, или сите заедно, па дури државата, па дури
и организации кои што немаат директна врска со религијата, може да се вклучат во поставувањето на здрава основа на тие темели на жителите на еднината, јас би рекол, односно нашите деца кои што треба допрва да го градат това општество. Овде правиме последниот пресек со содржини и се враќаме во завршниот дел од разговорот. Средновековна црква Свети Спас, Стара Матка. Античко и средновековно село и култно место. Планински рид висок околу 615 метри. На врвот има зарамнето плато со стрмни падини од север, исток и југ. Во средишниот дел на платото се наоѓаат две градби. Северната е малата еднокорабна црквичка Свети Спас, изградена пред 20 на години врз средновековна црквичка, можеби доцен 14 век. На истите се гледа дека се фундирани врз контури од постар култен објект со засега непозната припадност и средновековна црква Света Тројца. Јужната градба, всушност разурнатата црква од 12 век, време на владењето на византиската династија Комнени. Селаните од Матка ја раскопале пред околу 20 на години, но не успеале да ја обноват. Во минатото, интересни обичаи поврзани со овој празник се одржувале во Голо брдо, област со македонско население што по поделбите на Македонија останало во Албанија. Во селото Дренок, на Спасовден носеле крсти, односно литии. Секоја куќа крстите ги пречекувала со софра на гумното. На софрата задолжително имало леб, а врз лебот каленица со пржени јајца со сирење. Лушпите од јајцата ги ставале на гранки и ги фрлале во оган за од очи, но и за црви да не го јадат пиперот. Поворката со крстите 3 пати обиколувала една смрека, каде што имало и капела, а учесниците во обредот земале од смреката по едно парче кој им служело за лек. Кога некој ќе се разболел, го кадале со тоа дрво. На Спасовден литии носеле во селото стеблево. На секоја нива крстите ги чекал домаќинот, а попот пеел молитви. Во секој дом пак имало поставено трпеза. Тоа го правели христијаните и муслиманите. Кај местото чукни топан. Поворката одмарала, а тука се играло јоро. Местото така го викале, бидејќи некогаш тука имало стража која со удирање во тапан давала знак дека патот низ Дервен, над јабланица што водел од Голо брдо кон Струга, е слободен. Кога станува збор за празникот Спасовден и народните обичаи и верувања поврзани со него. Интересно е празнувањето на четвртоците од Великден до Спасовден, што се викаат Велики четвртоци. Тогаш не се работи, особено не се прега јарем, за да не го уништува град полето. Ова верување е остаток од предхристијанскиот период, кога кај словените четвртокот бил ден посветен на врховното божество громовникот Перун и бил нарекуван Перунов ден. Се враќаме во студиото, тоа беше последниот блок од нашата содржина Гугутка Гуга, која се занимава со изворното, фолклорот, обичаите. Нема да ја коментираме, слушнавме таму некои интересни ритуали со лушпи од јајца, вртење кругови околу дрвја и така натаму, кои што се на некој начин дел од таа суеверна, ајде да наречам магиско ритуална традиција на нашиот народ. Пред ова пауза јас најавив, разговарам за оние што се вклучија на крајот, секако ќе може да гледат репризата и на нашите социјални медиуми и на програмата на Вистинска телевизија. Со отец Антонио Апостолски разговараме за
спасов ден како повод вознесението Христово, меѓутоа за тоа колку верата е фактор во нашиот денешен живот и во општеството, колку самите себе се знаеме и колку може од трн во око што некому представува да стане еден катализатор на позитивен поттик за развој на општеството, економијата и се она кон што се стремиме. Кажавме пред паузата дека ќе завршиме со иднината, со оние кои што жителите на иднината, на нашите млади деца, кои што за жал пред некој ден прочитав некоја статистика ги има се помалку, барем што се однесува според тие проценти, бројки и така натаму, да не влегуваме сега во некои други дебати, бидејќи ефтен ќе опаднеме духот, а сакам да завршиме ентузијастички на тоа колкава е статистиката на абортуси во поновата историја на македонската држава, или што би рекол јас честопати во дебата кога разговараме со некои луѓе и велат, абе како не се најдоа лидери, не се најдоа научници, викам, па ги убивме. Да. Не знаеме кого се сме убиле пред да се роди. Во таа смисла, вредносен систем, имаше полемики, имаше обиди во независната, ајде да речем, македонска држава од плурализмот наламу, за воведување на веронаука во училиштата, па воведување на факултативна етика, запознавање со религија и така натаму, различни обиди, дебати, полемики, и сето тоа се уште се смета за една жешка, не би рекол табу, меѓутоа жешка тема која што ја избегнуваат многумина да се фатат во костец со неа. Црквата на некој начин го пополнува својот дел, барем со некакви модели на школи за веронаука, предавања и така натаму, кои што вие си ги практикувате кај оние кои што доброволно, меѓутоа што правиме со вредносниот систем на децата, како што реков? Тоа е навистина дискутабилна тема и добро што наметнавте. Јас се надевам дека во иднина нешто ќе се промени во нашето општество, конкретно во Македонија, затоа што гледаме какви ветришта дуваат од западот. Тоа се некои вредности или вредносни системи кои што навистина на македонецот му се несвојствени или општо на православниот верник. Па тоа и оттаму од кај што доаѓаат и таму биле несвојствени, реално гледам, биле наметнати, па сега се наметнуваат и кај нас. Меѓутоа навистина тоа е нешто што не соодветствува со нашето црковно учење. Црквата, кога ќе влеземе во вакви дебати, честопати сакаат да ја исклучат, нели, да ја тргнат настрана. Така, или да извадат од контекст, или да ја хиперболизираат. И пак да бидеме ние како застарени сваќања, заостанати или не знам какви уште не, меѓутоа црквата секогаш е модерна, таа веќе 2000 нешто години е модерна, од Христос па до денес Христовата наука ја шириме помеѓу луѓето и гледаме дека од тоа не произлегло никогаш лошо, туку само добро. Сите оние кои што, како што и предмалку зборувавме, биле вистински верници, не нанесувале лошо на другите и проповедале само љубов, разбирање, толеранција и така натаму. Никогаш некој вистински верник не проповедал нешто поразлично од она што Христос не учеше. И токму поради тоа веруваме дека треба да има веронаука во училиштата. Треба нашите млади да ги учиме уште од најмала возраст. Ако на детето не му го всадиш тоа верување, да речеме, во нашиот Спасител Господ Исус Христос, во Света Троица, во Богородица, оние наши основи на учењето, Божите заповеди, детенцето да оди во црква, да се крсти, да се пречестува, да се учи на сите тие работи кои што еден христијанин треба да ги познава, тогаш кога ќе израсне тој, кога ќе ги учи тие работи. Значи, детето за се учи уште од најмала возраст. Ако го учиме на спорт, на букви, на зборување, на говор, на одење уште од најмали години, така треба да го практикуваме тоа и со верата. Ако го пропуштиме тој дел од нивното растење, тогаш сметам дека потоа сме задоцниле, а поуште ако попримат, нели сега како низ образование во ова што ни се подготвува и ред други работи, овие системи од западот, тогаш веќе ќе биде тоа загубено и нема да знае, ќе се прашува утре што сум, машко, женско, некој трет род или не знам што уште немаат измислено. Така што верувам дека црквата колку толку има некакво влијание и може да придонесе, барем низ нашите проповеди, низ она што го поучуваме народот, затоа што ние не сакаме ништо лошо и никому лошо да нанесеме, туку едноставно да си го зачуваме нашето, односно она што се вистински човечки морални вредности.
Она што Христос не учеше со неговите заповеди, со начинот на кој што ние треба да живееме и така натаму, и тоа да им го пренесуваме на најмладите. Ако тоа не го правиме ние, тогаш кој ќе го прави? И токму поради тоа ние при храмовите, нели, не секаде, ама во повеќето храмови си имаме веронауки, оние кои што доаѓаат, нели, се поучуваат на тие часови и така натаму, меѓутоа сепак мора да е веронауката застапена, сметам, и во училиштата, со цел на децата да им се всадат уште од најмали години оние вистински вредности кои што човекот треба да ги има како христијанин. Зад сето ова што го споменавте и во еден дел, најчесто е како изговор се човековите права и слободната волја, која што е во суштина и на христијанското православно учење, бидејќи љубовта која неколку пати и многу пати ја споменавме овде, не би била љубов туку наметнување или принуда, која немаше човекот слободната волја да постапува. Така. Што значи самата вера која што почива на слободната волја на човекот, која Бог ја оставил на човекот, сега парадоксално се обвинува за наметнување, пропаганда, радикализам, преголема крутост и така натаму. Пред некое време дотаму се забегува, прочитав, се надевам дека беше шега, дека не беше сериозно, дека беше мимови, како ги викаат, мемиња, овие популарни младите, дека една девојче се подготвувало да ги тужи своите родители, бидејќи ја родиле без да ја прашаат. Да, тоа е веќе. Значи, без почитување на нејзината волја да се роди. Да, дотаму, ако ги поставуваме тие прашања, нели, на слободна волја, можеме до бескрај да забегаме и надвор од здравиот разум и надвор од здравата логика, нешто што се надевам нема да му се случи на човештвото генерално. Се надевам и јас. На крајот сме од емисијата. Пред да се одјавиме и да им кажем на гледачите дека јас кажав, може да ги гледат нашиот стрим на нашата интернет страница 24/7 УХ резолуција, на Вибер бројот 070-414-050. Можете да ни се обратите со прашања, предлози, теми, сугестии и така натаму, и секако да не следите на сите социјални медиуми. Влегуваме во завршницата и пред да се одјавиме да видам која содржина. Да, имаме содржина за Свети Спас во село Кучевиште. На крајот, пак ќе завршиме со нешто од Скопскиот регион за почитување на празникот. Да дадеме заклучок. Убав заклучок е ова со децата, меѓутоа, ете, вие сепак ќе го имате последниот збор, јас после тоа ќе кажам само пријатно ветувам. Ви благодарам за можноста да дадеме некаков заклучок. Сметам дека, ете, во оваа емисија опфативме повеќе теми, што се поврзани не само со празникот, туку и општо со животот на христијаните. Па така, јас секогаш кога се појавувам во телевизија, апелирам до нашите верници, до слушателите, да шират помеѓу себе љубов и добри дела, зашто така не познаваат луѓето во општеството дека сме христијани, затоа што и Христос секогаш им велеше на апостолите: по тоа ќе ве познаат дека сте мои ученици, ако имате љубов помеѓу себе. И тука веќе се знаеме дека нема никакви ограничувања во црквата, дека дадена од Бог слободната волја, никој со сила нешто не тера да правиме и така натаму. Ние по слободна волја одиме во црква, сме се крстиле, се причестуваме, правиме добрини и така натаму. И ако тоа го практикуваме, ако ги следиме Христовите заповеди, тогаш мислам дека ќе го оствариме она што тој ни го оставил како аманет, меѓутоа ќе покажеме пред светот кои сме навистина, дека ние секогаш само добро можеме да му мислиме на другиот, а никако зло. И така еве апелирам до сите, меѓу другото што ете и ќе им го честитам празникот на нашите верници, да се сакаат помеѓу себе, да ја шират љубовта и добрите дела, почитувањето на другиот, и на тој начин навистина мислам дека ќе изградиме поубаво општество. Благодарам, ветив. Нема да кажам ништо друго, ќе кажам на ова само амин и се гледаме за 7 дена во истото време. Црквата Свети Спас, село Кучевиште. Оваа црква во основа е впишан крст надвишен со купола потпрена на слободни столпци. Големата апсида на црквата одвнатре е полукружна, а однадвор е петострана со длабоки полукружни ниши и богато е декорирана. Над овој централен простор е изграден еден параклис посветен на Светиот Никола. Пред нартексот има простран тремт зидан подоцна, од фреско надписот на словенски јазик, изведен во наосот. Дознаваме дека за внатрешната декорација своји средства вложиле повеќе ктитори: властелинот и жупан Радослав, Асен, Радослав и Владислава.
Живописот во црквата потекнува од 14 век и е изведен од повеќе сликари со стремеж кон нагласена наративност. Дека првобитната црква била посветена на воведението богородично, докажуваат сцените од богородичниот циклус распоредени во целата црква, наосот, олтарот и проскомидијата. Во нартексот се распознаваат сцени од псалми од кои останале само последните сцени и стоечки фигури на светители. Живописувањето на капелата на Катот, посветена на светиот Никола, според еден надпис во црквата изведено во 1501 година. На западната припрата е вршено дозидување и живописување во 16 и 17 век. Во 1845 Димитрија Дичозограф со помош на соработниците го обновил иконостасот во црквата. Дичозограф ја изработил олтарната врата со представата Архангел Михаил ја одзема душата на богатиот. Во едниот дел за тешката дрвена врата која и денес стои, сместени биле трпезаријата и чардакот, а во другиот со посебна врата сместен е храмот. Свети Спас има богат фреско живопис, а објаснувањето за него почнува уште пред да се пречекори прагот на црквата. На ѕидот од левата страна на влезот насликан бил рајот, а од десната страна бил пеколот. Зографи во Свети Спас биле двајца браќа грци. Тие ја поделиле црквата на половина и на едната страна цртал едниот, на другата другиот. Десно од олтарот има уште една двокрилна врата од која може да се излезе и влезе во црквата. Таа неколку века стоела задзидана и луѓето што ја одржувале црквата не знаеле дека таа постои. Во припратата на црквата, скриена во темница и меѓу ѕидови за да не се забележуваат, сместени се скали кои водат до тајната црквичка Свети Никола. Таа е сместена на покривот на црквата. Скалите биле дрвени и по нив луѓето не оделе. Туку наведнати во тесниот простор лазеле од влезот во црквичката. Свети Никола била изградена во 1501, но била толку добро скриена што турците дошле во селото, седеле, живееле и по 5 века си заминале, но дека има мала црквичка во црквата која ги прекршува нивните наредби, воопшто не се посомневале. Додека турците во трпезаријата седеле, се гоштевали и правеле зулуми, селаните скриени во црквичката Свети Никола вршеле служба. Свештеникот пеел тивко, се палеле свеќи и се одбележувало христијанството. Од нив денес се останат само празниот, мрачен простор, а бидејќи црквичката не е повеќе тајна, селаните направиле надворешни скали од камен кои водат до Свети Никола и покриен чардак пред вратата. Денес во неа не се вршат служби. Таа служи за спомен на верата и истрајноста на селаните, но олтарот, иконите и се она што било во црквичката се уште стои. Скопје каже ми. Таму е Скопје, град мој љубав ближе, што ми расу тесни. Вечно ќе ја